zimom stekli dani i kad bolest vrati, loša kuće nalog vrati, mlada doma zdrave pati. Ide moj kroke, mlada kome stoj nas pesna, pej, pej, pej. Ide moj kroke, mlada kome stoj nas pesna, pej, pej, pej. Koji li južan prezak ne strši, koji li južan malak ne rastrši, luli, luli ne strši, luli, luli ne strši. Stari, vari, rastravari, pesno zimno stekni dani, i kad bolest vrati, loša kuće nalog vrati, mlada moma zdrave pati. Ide moj kroke, mlada mome stoj nas pesna, pej, pej, pej. Ide moj kroke, mlada mome stoj nas pesna, pej, pej, pej. А сега, браќа, ракиери, пивовари, доста пеевте и скокавте. Пак и вие, момчиња, доста се врткавте околу скутот на девојките. Одете да тргнеме по една. Ајде. Сите да сме живи и здрави. Дај Боже да не служи среќа, да ги биеме безверниците и непријателите, турците, татариштата и жеништата. Пустија плуковачки прč, голта како смок. Слушај ти, дјаволска девојка, не распалувај козачката сила. А ти, ако ти е жешко, соблечи го кожево. Не може. А зошто? Не можам тако бијатот, зашто ако го соблечам, ќе го пропишам. Ајде, ајде, доста беше. Еви, сонцето ќе зајди. Треба да се нарани до битокот. Ајде. Шумете работа и сите вечер да наседете. Ајде.
наша Наталка, пак лееш солзи. Се живо се радува и весели, а ти дома седи сама и плачеш. Несреćna je majkата, što me donela na ovaj svet. Žalna i žestoka je sudbiната moja. Zar je možno najdobрата и најубава девојка меѓу нас да поднесува таква горчлива судбина? Сите младичи од селото, откако те видео, се луди по тебе. Но ниједен од нив не ми го маѓа со срцево. Свирепата судбина ме сврза со младич, што веќе 3 години го нема. Раскажи ни го твојот живот, Наталка. Безгрижно растев во богатството на татковиот дом во Полтава. Во нашата близина во сиромаштија живееше едно сираче по име Петар. Со својата нежност и убавина го осови моево срце. Но пустиот ми татко не ме даде за него, зашто бил сиромав. А потем, што стана потем? Петар се навреди и отиде низ светот да спечели. А што стори ти? Јас му се заколнав дека ќе го чекам верно 3 години. А знаеш ли каде е сега тој? Откако отиде, ни збор не сум чула за него. А зошто дојдовте да живеете овде? По одењето на Петар се појде наопако. Татко се пропи, го потроши сето богатство, имање и така уме. За да се скриеме од срамот, се доселихме да живееме овде. Не губи надежи, Наталке, ки ти се врати Петар. И да се врати не може да ме пронајде. Не знае дека сме доселени овде. А утре се навршуваат 3 години откако Петар отиде на печалба. Утре е последниот ден од нашата клетва, а од него ни трага, ни глас. Да се надеваме дека се ќе сврши добро. Не мисли толку. Ајде, ела, со нас ќе те водиме на седенка. Одете вие. Јас не можам. Мене срцево ми се стегнало како камен. Одете, одете. Како китка, без милост, што ја скина ти. О, кај си ми, Петре, драги, о, кај си сега, мој сокол сив. Знај, јас те чекам, а не знам дали си ми жив. Уште еднаш да ги видам твоите очи, мој Петре мил.
Сал да те гушнам, макар после студен гроб младоста стрели. О, врати се, Петре драги, о, врати се, moj Sofo drag. Znaj, jaz te čekam ko kitka prolet sončev zrak. Много среќа и дол живот и пожелувам на убавата девојка, што на овој свет празник се повлекла во осаменост. Здрави да се ваша висост, пане милостив. Пане милостив, би сакал повеќе така да не ме викате. Ве викам така како што ве вика целото наше село, заради вашата ученост и ум. Не сакам и така натаму и на тоа слично да го чуем од твојата уста тоа што треба да го зборуват простите селани. Сите зборови што ги има во книгите и сите норми на магдебургското право не са достатни да ја изразат мојата воскит према убавината твоја. Господ со вас, пане високоблагороден, што зборувате, ми ги разбирам вашите зборови. За да ме разберете, ќе ви кажам накусо. Јас те љубам и така натаму. И сакам со тебе да се женам и на тоа слично. Ве молам, пане милостив, престанете да се подбивате со мене, сиромашни и безпомошни. Вашите шеги не одговараат ни на моето добро име, ни на вашата бела коса.
pijan, baba pije, tako pijan, mama pije, ujko pijan, ujna pije, ja sam pijan, cel rod pije, la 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 Ти тоа така, пане, натрескан нови песми измислуваш? Ваша милост, подпевнувам така како што ќе ми дојде на ум. А ти што, од гости ли идеш? Не, од дома, ваша милост. Имав гости, па знаете ли како бива тоа? Тргнавме по една, па втора, па трета чаша, каснахме малку колбаси, па пак. Една, па втора, па трета. И еве што изгледи. А каде ви е вака, ваша милост? Излегов да ги посетам за празникот сиромашките и вдовичите, па тука сретнав Наталка и си позборувавме со неја. Наталка. На Наталка и треба добар господар кој ќе може за неја и за мајка и да обезбеди леп и спокоен живот. Ќе ти признам како на пријател, јас би сакал да земам жена. Па зошто не се жените? Она поодамна веќе и било времето. Но тие работи кога и да се прават, од нив излегуваат големи работи. Ваша милост, кога вие би се женеле, јас би се напил и цел ден би пеел со световите. Еден ден дето бил, што за јубом гори цел, мома патил мрежи слав, и за јубом носи тој, ла-ла-ла. Само знај, дедоста, ти за мома не си пак, зошто ти е таа страст, не ти треба таква страст. Значи, така ќе ни пееш? Да прости вашата милост ако се навреди, но таква е песната. Ништо. Ако таа е песма таква, јас знам друга поинаква. Секој се пази од лошо и страх, секој во животот се реди сам. Бога ти види и ако си стар, секаја жена за тебе е пал. Невеста млада ќе доведам ја, животот да ми го исполни слав. Што ми имаш пари и ако си стар,
Ти го праќа да си врши Селски, за се осмелуваш мене така да ми речеш, мене да ме нареди се останатите, што се оближуват околу Наталка. Простете ми, ваша милост, но што ви е вам до Наталка? Тако што ми е. Одавна јас ја љубам Наталка со сите мисли и со сето срце, што ми се сти за тоа. А, како ти изгледам јас? Дали би бил достоен маж за Наталка? И, ваша милост, што би сакала таа повеќе? Она, годинките ви се малку повеќе од што треба. Но ние не мораме да ја кажеме сите. Драги пријател, завземи си пред Наталка и пред мајка и ако ја успееш да доведеш во моето брачно легло, богато ќе те наградам. Ќе те назначам за чувар на селскиот бик. Бидете спокоен, ваша милост. Ако јас нешто земам во своји раце, од тоа излегува голема работа. Оди веднаш, пријателю, не можам повеќе да чекам. Одете си вие дома, а јас одам да ја викнам жената и веднаш одиме кај те прилика. Добро, добро. Жено! Жено! Ой! Веднаш дојди ваму! Идам! Ева, жена. Ева, мамо. Фати враце една работа од која ќе излезе голема работа. Ракијата ти го фатила ум од тебе. Си испијанел, па не знаеш што зборуваш. То приси го јазичиштето и слушај. Панот Милостив ми вети дека ќе ме назначи за чувар на селскиот бик, ако ја убедиме Наталка да појде за него. Види го ти стариот волк. Му се приело младо јагне, а? Тешко ќе оди тоа. Тешко, ама ќе се исплати. Помисли си само. Секое утро јас ќе го искарувам селскиот бик на пасење и ќе правам распоред на кравите што требаа да се пуштат кај него. Тогаш веднаш за мене ќе купиш нова облека. Лесно е тоа. Отправин треба да ја свршиме главната работа, да ја убедиме Наталка. Ајде да одиме веднаш. Ќе биде подобро да ја викнеме мајка и оти. Отправин старата, па после младата. Од малите работи излегуваат и големите. Оти викнија. Терпилиха! Ој, терпилиха! Кој вика? Излезете нешто надвор. А, тоа сте вие. Зошто ме викате? Сакаме да зборуваме нешто со вас. Браво да сте, матушка. Господ со вас, батушка. Матушка, јас и панот Милостив решивме да направиме една работа, па од неја да имате полза и вие, и јас, и панот, и селскиот бик, и новата облека на жената. Проклетиот му прч. Си испијанил, па не знаеш што зборуваш. Знаете, терпилиха, панот Благороден реши да направиме една работа, па од неја да излезе голема работа. Молкнеш ли ти веќе еднаш или јазикот ќе ти го искуба? Ако, удри, жено, удри. Нека се знае дека и е сумашна жена. Ке кажете ли веќе еднаш, што сака панот? Неговата милост, нашиот селски пан, по годинките што ги има веќе, Узрел и решил да се жени. Каква врска имам јас со тоа? Каква? Па ти имаш керка, а неговата милост... Тврдил нерак по неја. Што стои до мене, јас немам ништо против. Но тешко ќе оди со Наталка. Колку мина досега одби, знаете и сами. Но знаеме дека сте сиромашни и тешко живеете. А панот Милостив е толку богат, колку што не сте ни сонували. Јас ќе разговарам со неја. А вие појдете и викнете го панот. Па така сите заедно да ја налегнеме. Може би ќе се согласи. Ајде, веднаш одиме да му кажеме на панот за радосната вест.
заскиташ некаде на талке, пак луди мисли ти се в глава. Мене никогаш тешки мисли не ме напуштиле. Знам. Тебе во главата ти е уште Петар. Глупост е тоа. 3 години од него нема ни траг, ни глас. Кажи, мам, што треба да стора? Да се омажиш за селскиот пан, Вослите Тербаковски. Мамо, зарем за тој старец? Старец е, но затоа пак е најбогатиот во селото. Косата му е бела. Ќе бидеш првата жена во селото. Сите ќе те почитуваат. А јас пак ќе бидам господја матушка. Да ми е така еднаш да се прошетам низ село. А кој знае, како тешта на богатиот пан, може би ќе си најдам нешто и јас проти себе. Мамо, помисли што правиш. Помисли ти, реши се веќе еднаш, да се извлечкаме од оваа сиромаштија.
да слушам ништо повеќе. Јас сум ти мајка. И мајчинството ми дава право да ти избера маш. Не плачи, зашто еве луѓе доаѓаат, а и панот ќе дојде. И ти треба да дадеш согласност. Мир, спокойство и среќа да му даде на вашиот дом. Господа е со вас, пане милостив. Јас, мајчице драга, како што имав чест, ви се обратив преко почитаниот селски одборник и покорно го чекам вашиот одговор. Пане милостив, Наталка е умна и добра девојка. Ја слушам мајка си и покорно ги извршува желбите на постарите, а и пред смртната желба на својот покоен татко. Па се надевам дека и овој пат ќе даде одговор, што е достоен до честна девојка и до вашата положба и име. Како што се вели, ако то ја добијам Наталка, сето свое богатство, дом, име и чест, оставувам на ваше располагање, само како што е ред по законот. Нека каже гласно и јасно пред целото село. Согласите пред сите. Петар веќе те заборави, кај мене имаш ти. Слушај, мила керко, мајка што ти збори, ако сакаш среќна, ни да минеш ти, возми земи ти.
последната волја на твојот покоен татко, за нашето сиромаштие и кажи, дали се согласуваш? Јас чекам. Волјата на мајката е должноста за децата. Моето име и богатство ќе ти пружаат се досега што си немала. Ние го чекаме твојот одговор. Утре се навршуваат 3 години од како Петар отиде на печалба. Утре е последниот ден од нашата клетва. И ако Петар не се врати, нека биде волјата Господова и мајкина. Ке се согласам. Нека биде волјата Господова. Ајде, повелете дома да се договорите. Што замолчавте, момци, како да сте калугери, а не козаци. Напразно пропаѓа козачката сила. Нема војни, па си издебеливме од лежање. А какви козаци ќе испадне од децава, ако ниеднаш не ги биеле безверниците? Да, треба да се војува. Треба да се војува. Тогаш да војуваме со девојки. Многу умни сте вие, младиве. Затоа крвта ви станала ракија од многу пиење. Ајде да си одеме,
зашто не можам повеќе да ги слушам. Ајде. Овој не е од нашево село, не го познава. Здрав да си ми, пане брате. Ми се чини не си тукаше. Не сум, пане брате. А од каде си? Јас сум ти, братче, како птица. Летам од село на село, а сега ќе одам во Полтава. А може би таму имаш роднин или пријатели? Немам никого. Кој ќе му биде пријател на Сиракот и Сиромов? Ние обајцата сме исти. Прими ме за свој пријател. Биди ми пријател. Пане Милостив, јас сум сигурен, пане Милостив, дека работата дека е свршена. Петар не се врти и Наталка нема да може да одбива повеќе. Само како што се договоривме, пане Милостив. Од утре јас сум чувар на селскиот бик. Оно што сум го ветил ќе биде. Ова управителите на селото ли се? Ѓаволија не управители. Панот Батушка се накоравил како топус, та и самиот се прогласил за благороден. Таков крадец, што и родениот татко ќе го ограби. А оној другиот? Тој е селскиот одборник. И трка колисица. И се врти на сите страни. Каде што ѓаволот не може, тој може. Еве ги и сега. Тргнале стројници. А кого ќе свршува? А кого предполагам, стариот пан. Во селото живее една вдовица со својата ќерка Наталка. Наталка е една на светот. А дали ова е убава, умна, богата? Убава е, умна, но не е богата. Од наскоро се доселени овде и живеат сиромашно. А каде живееја порано? Во Полтава. Полтава? Зашто извикавте така? Ништо. Те молам, кажи ми, како се вика мајката? Мајката е Горпила. Горпила Терпилиха, а ќерката Наталка. И што? Наталка решила да се сврши. Ти не си тукаш и ни не знаеш. Не сака таа, туку мајка ја приморува. Еве, во селото и песна се пее за тоа. Послушај. Сега разбрах. Јас сум тој несреќен Петар за кого што се пее во песната. Што? Ти Петар? Значи дојде? Дојдов туку зошто. Како зошто? Се уште не знаеме ништо. Може би се уште не е свршено. А како можеме да разбереме што се случило? Јас ќе појдам таму и ќе разберам се. Само кажи ми дали да ја кажам на Наталка дека си дојде.
Ако се уште не е свршена, кажи, но ако е свршена, немој. Добро, почекај, ќе се вратам веднаш. Бегај скриси. Наталка вети да дојде овде, па ти ако сметаш дека треба да се јавиш, јави се. Што имаш да ми кажеш, Микова? Сакав онака да прашам, вистина ли е тоа дека си свршена за панот Тетерваковски? А што можам? Не можам повеќе да се спротиставувам на мама. Нема што. Неговата милост не е лоша партија, потоа, кој знае, може би го сакаш. Микола, зашто се подбиваш со мене? Знаеш дека не можам да го љубам ни панот, нити било кој друг. Зашто го љубам мојот Петар. А Петар? Зар ти не ми веруваш? Знаеш дека по Петар ми се кине срцево, но нема што да сторам. Почекај. Што има? Ако Петар веќе е овде, ќе му откажеш ли на панот? Јас не му така и му реков. Ако денес Петар не се врати, ќе се свршам со него. Само еве денот изминува, Петар го нема. А ако веќе е овде? Престани со твоите шеги. Што? Не ми веруваш? Тогаш, сврти се, Наталке! Петре! Јас отидов во село да им кажем дека си дојде. Луѓе! Петар дојде! Дојде Петар,
кој ги дели проклет бил, од клетва што за нив се венец бил. Од клетва верна, верна, клетва верна, што за нив се венец бил. Од клетва верна, верна, клетва верна, што за нив се венец бил. Ти на толки словица и вълше страшно ми плуна, ти пак возли да ми прости, що нема и те опи. Не се вешај, стара мајко, кај што клетва верна има. Јас имам кози, пилиња и квачки, уште имам крави, телиња и мачки. При мене Наталка, кеј е господарка. При мене Наталка, кеј е господарка. Мило, моли ме ти, мајко,
ја прости вашата милост, ама од оваа работа не излезе никаква работа. Да знаеш дека и од твојот пик нема да биде ништо. Јас имам друг предлог, па може би од него да излезе голема работа. Ако не бива ќерката, ни мајката ми е лоша. Ега кога волите? Погледнете ја само како се држи. Подобро жив козак, одо што мртов атаман. Човекот е богат. Погледни го само како се држи. Па ти ќе бидеш најбогатата господја во селово. Mladite dane, beda